кратки најави за денес. Загубата на техничката вода во Охрид е голема, Маја па проаква почна да го решава овој проблем. Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН упати критики на адреса на охридскиот градоначалник. Во Охрид се множат туристичките агенции, ама голем дел од нив не се активни. Предуслов за поголема заштита на човековите права и изразувањето е подобра комуникација меѓу новинарите и јавните обвинители. Русија ги представи 8-те кандидати за председатели. Со најавените содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме умерено облачно време со врнежи од дожд и можни врнежи од снег во попладневните часови. Максималната дневна температура до 5 степен Целзиусов. Дуваше ветер од североисточен правец со брзина до 23 км на час. Во недела во северна, централна и западна Европа, како и на британските острови, нестабилно време со врнежи од дожд и снег, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер со удари до 100 км на час. Во западните и северните предели на Пиренејскиот полуостров, како и на југ од Балканскиот полуостров, нестабилно време со врнежи од дожд. Во поголем дел од централна и источна Европа ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди. Максималните дневни температури низ главните европски градови ќе се движат од минус 3 до 15 степени. На Балканскиот полуостров умерено облачно време со повремени сончеви периоди, а во централните, јужните и источните предели нестабилно време со врнежи од дожд и снег. Максималните дневни температури ќе се движат од 2 до 10 степени. Во Македонија во недела врнежи од дожд кои што ќе бидат со послаб интензитет во однос на денешните. На рицко-планинските предели и на планините над 700 метри врнежите ќе бидат од снег. Минималните температури од минус 4 до 5 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 0, односно до 10 степени. Во Охрид во недела облачно и свежо време со врнежи од дожд и снег. Минималната температура од 1 степен, додека пак максималната дневна ќе достигне до 5 степени. Во понеделник во Охрид умерено облачно време со повремени сончеви периоди и температура до 6 степени. Во вторник и среда умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и дневна температура до 7 степени. Во четврток студено утро со температура од 0 степени, а во текот на денот ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност со температура до 5 максимални степени. Постојано ниски цени. Крајнски колбас 230 грама 45 денари. Кашкавал едамер 1 килограм 269 денари. Чокоблок 400 грама 169 денари. Свеки миризливи 79 денари. Кам, купувај мудро. Хотел Престиж Струга. Луксузен интериер во модерен стил. Ресторански сали со капацитет до 600 до 450 гостие. Со атрактивен излез за организирање фамилиарни свечености, прослави и забави. Цена на менија за свадби од 12 евра со вклучен ограничен пијалог. Комплетно декорирање на сала, собствен паркинг. Луксус што можете да си го дозволите. Хотел Престиж Струга. Викенд акција во Миса Маркетинг. Баварија кашкавал 1 килограм 269 денари. Табла јајца 135 денари. Милка млечна чоколада 80 грама за само 34 денари. Кокта 1,5 литри 32 денари.
банани 1 килограм 59 денари. Спин средство за садови 460 милилитри 39 денари. Сајос шампон за коса 500 милилитри 149 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса маркети. Во Fish and Lounge Bar Лихнидос, февруари не е така досаден. Секој вторник, четврток и недела, 20% попуст на артиклите на денот. Информации и резервации на телефон 078 966 599. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Загубата на техничка вода во Охрид е голема. Процентот на загуба е некаде околу 60%. Овој проблем е еден од погорливите кои години наназад се јавува во работењето на МЈП Проаква. Директорот на предпријатието тврди дека веќе почнале да работат на надминување на овој проблем. Загубите на техничка вода во Охридско-Струшкиот регион се големи. Тоа пред се се должи на застарениот водоводен систем, но одредени проблеми има и во новоизградениот систем. Проблемот со неприходната вода во водоснабдителните системи е еден од најголемите предизвици со кои се соочува МЈП Проаква, вели директорот Владимир Алексиовски. Тој посочува дека податокот за количината на неприходна вода од 50 до 60% во просек од производената и внесената вода во водоснабдителните системи во Охрид е алармантен и јасно укажува на тоа дека необходно е да се преземат итни мерки за намалување на овој проблем. Процентот на загуба во моментот е доста голем и се надевам дека за брзо време ќе успееме да најме каде све нашата вода се губит. Сигурен сум дека тоа ќе го решиме, вистински треба период. Доста од брила, како што реков, се заштитени, така да се надевам дека за два месеци кога ќе запролети, дека нема да имаме воопшто проблеми околу тоа. Алексиовски смета дека откривањето на скриените дефекти во интерните водоснабдителни системи доведува до значително намалување на потрошената количина вода, а тоа подразбира помали сметки за вода и заштеда на пари. Идејата наша во врска со ова прашање е да на почеток ние со нашите можности што сега ги имаме да извршиме една добра контрола на сите броила. Следно, нормално, кога и финансиски малце ќе се закрепнат предпријатието, планираме да поставиме водомерни броила со далечинско управување и отчитување. Во тој момент, кога ќе успееме ние тоа да го направиме, верувам дека загубите ќе бидат драстично, драстично помали. Сепак, генерално од водовото Охрид добро се запознани со суштината на овај проблем, но факт е дека се уште нема доволно финансиски средства целосно да го решат. Директорот појасни дека губитокот на вода не само што го зголемува оперативниот трошок на предпријатието, туку може да доведи до проблеми во редовното водоснабдување на населението. Затоа смета дека со намалување на загубите на техничка вода во водоводните системи и со нерационалната потрошувачка се доаѓа до значајни количини вода со кои може да се задоволат побарувањата. Од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е упатија низа критики на адреса на Охридскиот градоначалник и Обштинската администрација. Го повикуваат градоначалникот јавно да го каже долгот на Обштината. Исто така обвинуваат дека низ градот никнуваат помали диви депонии кои не се чистат. На пресконференција од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН упатија критики за работењето на градоначалникот Јован Стојановски и администрацијата. Повикуваат градоначалникот јавно да го каже износот на долгот на општината и да објасни зошто нема реализирано ниту една капитална инвестиција.
Перчо Божиновски, портпарол на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН, праша зошто го применуваат менаджирањето на долгодна начинот кој го промовираше и спроведе минатата локална власт, а предходно истиот го критикува. Јован Стојановски за прв пат како представник на СДСМ, уште во октомври на дебатата на кандидатите за градоначалник на Охрид, јасно прецизира дека долгот кој се дефинира во 2013 година на Обштина Охрид е 50 милиони евра. Сега и по последното гостување во телевизиската емисија Под лупа избегнува да одговори на темите за проекти и долгот. Зошто сега јавно не излезе и не го соопшти долгот кога има се во своји раце? Божиновски упати критика дека низ целата општина никнуваат помали диви депонии. Секојдневно никнуваат нови депонии по патот до селото Рамне и покрај тоа што Рамне спаѓа во Националниот парк Галичица. Ги повикуваме надлежните институции од јавното предпријатие Охридски комуналец веднаш да реагираат, отпадот да се подигне, а од страна на Националниот парк Галичица и комуналните инспекции да излезат на терен и да се фатат за работа. Перчо Божиновски, портпарол од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН, критикува дека на средбите со жителите од урбаните заедници го нема градоначалникот, туку доаѓаат представници од локалната самоуправа и дека се уште не назначил заменик градоначалник според законот за локална самоуправа. Граѓаните од урбаните заедници 9 и 13, 8 септември и Железничка синоќа имаат средби со секретарот на општината Игор Бежовски и дел од раководителите во локалната администрација. На средбите кои се дел од распоредот на градоначалникот Јован Стојановски за директен контакт со граѓаните од местните и урбаните заедници, се разговараше главно за комуналните проблеми и нивното решавање, информираат од локалната самоуправа. Граѓаните од урбаните заедници 9 и 13, 8 септември и Железничка по поставените прашања добија одговори од представниците на локалната самоуправа за динамиката на анализирање и текот на постапките за решавање на проблемите во нивните урбани заедници. Во врска со бројните прашања поврзани со состојбата и безбедноста на улицата Железничка, беше објаснето дека се работи за комплексен проблем кој систематски и етапно ќе се решава. Се прават интензивни напори, како што беше речено, централната власт за кусо време да изгради обиколница од Косел до Требеништа, со што Железничка ќе се растерети од интензивниот сообраќај и ќе се изготви ново решение за безбедно одвивање на сообраќајот. Од покрупните проекти за оваа година, во урбаните заедници 8 септември и Железничка беше најавена реконструкција на улиците Аба Семин и Егејска, асфалтирање на улицата Будва, каде што се менуваше водоводната мрежа, опремување на автобуските постојки на Железничка, изградба на детски и спортски игралишта и други зафати кои ќе придонесат за поквалитетен живот за жителите од овој дел на градот. Согласно планот и однапред утврдениот распоред, градоначалникот Јован Стојановски во понеделник на 12. февруари ќе има средби со граѓаните од урбаните заедници Даме Груев и Горна Влашка Мала. Средбата со жителите од населбата Даме Груев е со почеток во 18 часот во зградата на општина Охрид Сала 1, а со жителите од Горна Влашка Мала е со почеток во 19 часот и 30 минути во просторија во Основното училиште Христо Узунов. Во Охрид се множат туристички агенции, но поголем дел од нив не се активни. Туристички агенции кои активно работат ќе бараат измени во Законот за туристичка дејност. Измените ќе се однесуваат и за време траењето на издавањето на лиценции за работа, но се предлагаат и многу други измени со кои ќе се поправат одредени законски слабости. Во пораст е бројот на лиценцирани туристички агенции во Охрид. Во јавноста се споменува бројот 30 на лиценцирани агенции. Некои од нив не се познати, а некои работат од дома, посочуваат туристичките агенти кои се долги години во оваа дејност. Сега ќе се бараат измени во Законот за туристичка дејност во делот за лиценцирање на агенциите. Агенциите да не ги добиваат лиценците трајно, туку да имаат ограничено време трајање, укажува Олег Маленко, долгогодишен туристички агент од туристичката агенција Виспој. Има доста пропусти во законот каде што ќе се лиценцираат и после ги испуштаат вработените затоа што агенцијата е трајна, лиценцата е трајна и си работат од стан, од подрум или едноставно од улица и тоа не е коректно.
Новоотворените туристички агенции на некој начин се нелојална конкуренција на постоечките. Измените во Законот за туристичка дејност ке се бараат преку Стопанската комора за туризам и угостителство, каде што се регистрирани туристичките агенции. Ние кои што работиме долго години, имаме вработени, ги исполнуваме сите услови, а некои го заобиколува тој закон. И мислам дека ова е добра иницијатива на што пократок рок да се продолжува лиценцата. Законските измени ги предлагаат експерти од туризмот со цел да се отстранат некои законски пропусти за да се подобри работата на агенциите. Предложени се усогласување на Законот за туристичка дејност со Законот за превоз на патен сообраќај, затоа што со постоечките надлежности секој превозник може да врши и туристичка дејност, но туристичките агенции не може да бидат превозници. Потоа ќе се бара измена на правилникот за субвенционирање, начинот, висината и видот на субвенции за странски организиран промет, како и за условите на патување кои не се во согласност со меѓународните прописи и стандарди. Викендов во хотел Тино во Охрид се одржува работилница на тема практиката на Европскиот суд за човекови права и јавното обвинителство на Македонија со случаите за медиумска слобода. Обуката ја следеа новинари кои известуваат за темите кои се поврзани за судството со посебен фокус на јавните обвинители. Новинарите и обвинителите два дена во Охрид разговараа на тема како да се подобри комуникацијата на овие две професии, што е предуслов за поголема заштита на човековите права и слободата на изразување. Председател на Сдруженијето на новинари на Македонија Насер Селмани посочи дека само добро обучени и информирани новинари за своите права и одговорности можат професионално да ја обовлаат својата професија. Тој додаде дека праксата на Европскиот суд може да им помогне да не прават грешки и да не ги прекаршуваат правата на другите. Селмани рече дека работилницата во Охрид е во насока на зајакнување на започнатиот диалог меѓу новинарите и обвинителството, што е од посебен интерес за заштитата и промоцијата на слободата на говорот во Македонија, за која нагласи дека не е на завидно ниво. Она што нас не загрижува е што и полицијата и обвинителството, па и судот, се однесуваат на некој начин некоректно кон новинарите. Од една страна, кога тие се на обвинителна клупа, се обвинуваат за разни обвиненија без неподкрепени и во тие случаи се многу ефикасни за да ги осудат новинарите или постојано да ги влечат по судови. А од друга страна, кога новинарите се појават како жртва во постапките, тогаш тие постапки или институциите или воопшто не покренуваат постапки, или тие предмети ги влечат со години по лавиринтите на обвинителството или судството. И затоа ова практика мора да прекине. Соработката меѓу новинарите од една страна и судиите и обвинителите од друга е од огромна важност, бидејќи тие се заштитници на нашата слобода, истакна амбасадорот на Франција во Македонија Кристијан Тимоније. Тој рече дека одбраната на принципите содржани во Европската конвенција за човекови права секогаш треба да бидат приоритет во работата и на двете професии, бидејќи врзнив се темелат европските вредности. Ова место е представува еден симболичен момент на обединување на двете страни. Новинарите искусија тешки моменти во блиското минато, но сепак покажуваат интереси и сила за понатаму и се исправаат пред интересите, се исправаат и се доближуваат пред интересите економски на владата, но и обратно. Заедничката обука на новинарите и обвинителите за праксата на Европскиот суд за човекови права е реализирана со поддршка на фондацијата Конард Адернауер. Целта на истата е да ги прошири нивните знаења околу рамката каде започнува и каде завршува слободата на говорот. На работилницата во Охрид беше заклучено дека има потреба од почести директни средби меѓу представниците на медиумите и јавното обвинителство заради подобрување на комуникацијата во работењето и на тој начин подобрување на информирањето на граѓаните. Поради постоење основи на сомнение за сторени казнени дела измама и фалсификување пари, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против лицето АР, 69 години од Грузија. Пријавениот казнените дела ги сторил на 7 ноември минатата година во една менувачница на улицата Маршал Тито во Струга.
Тој на вработениот во менувачницата му побарал да размени пари во вкупен износ од 60.000 евра. При размената на парите, пријавениот искористил прилика и на вработениот му вратил во плик фалсификувани евра во износ од по 500 евра, а потоа си заминал. Во моментот на размената на пликоата со пари, вработениот не ја забележал измамата, но по известно време тој ги проверил парите и притоа утврдил дека истите се фалсификат. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот, еве што беше актуелно денес. Илјадници граѓани од Венецуела пеши ја преминуваат границата со Колумбија. Тие се решиле на овој потек поради тешката економска состојба во Венецуела. Ваквиот голем бран бегалци следува по изјавата на председателот на Колумбија дека ќе ги зајакне граничните контроли за граѓаните од Венецуела и дека границата ќе може да ја поминат само оние кои имаат специјална гранична пропусница или пасош. Венецуела секојдневно се соочува со троцифрена инфлација, а продавниците и аптеките се сосема празни, па граѓаните се принудени да одат во Колумбија по прехранбени производи или во потрага по привремено вработување. На 22 април во Венецуела ќе се одржат председателски избори, а единствен кандидат е досегашниот председател Николас Мадуро. Сегашната владеачка гарнитура за кризата во земјата ги обвинува Соединетите Американски држави и нивните санкции. Историски состанок се одржа за време на Олимпијадата во Пјонгчанг. Јужнокорејскиот председател во Сината куќа се сретна и разговараше со сестрата на својот севернокорејски колега Ким Јонг Ун. Ким Јо Џонг, иако млада, е член на политбирото на Пјонгјанг и се смета дека дури и управувала со оваа комунистичка земја додека нејзиниот брат беше болен пред неколку години. Ким Јо Џонг е една од лидерките на севернокорејската олимписка делегација во Пјонгчанг. Таа е првиот представник на династијата Ким која го посетила југот откако полуостровот беше поделен пред 65 години. Ким му ја пренесе поканата на председателот на Јужна Кореја, рачно напишана од нејзиниот брат, да ја посети Северна Кореја, што пак ги става јужнокореанците во деликатна позиција. Тотален хаос во Сирија. Турската армија продолжува со воздушните напади на Африн, додека турците на северот се пресметуваат со курдските единици за народна заштита, не мирува ниту остатокот на земјата, од самиот исток на границата со Ирак па се до престолнината Дамаск. Сириските опозицијски сили, поддржани од Соединетите Американски држави, известуваат дека ова е најсмртоносната недела на просторот на источна Гута во близина на Дамаск. Се уште една од главните вести во Сирија е големиот американски воздушен напад на истокот од земјата. Како што пренесуваат медиумите, од Пентагон сега тврдат дека во нападот били убиени руски платеници, но од Москва тврдат дека тие немаат своји сили во тој регион. Додека се шпекулира околу тоа кој настрадал во големиот воздушен напад на американските сили, се предпоставува дека загинатите во најголем дел се борци поддржани од Иран. Сириските власти се огласија после големиот воздушен напад на американското воено воздухопловство и порачаа дека тоа е брутален масакар. Осум кандидати влегоа во трката за председател на Русија на изборите кои ќе се одржат на 18 март оваа година. Актуелниот лидер на Русија, Владимир Путин, според сите анкети е апсолутен фаворит. Единствениот кој би можел барем малку да го загрози е лидерот на опозицијата Алексеј Навални, но тој предходно беше уапсен и забрането му е да се кандидира. Павел Грудинин, познат под надимакот Јагода кандидат, бидејќи е начело на најголемата фабрика за производство на јагоди, е надежта на комунистичката партија на Русија. Владимир Жирновски е ветеран во руската политика и личност која досега во повеќе наврати покажала сериозни политички амбиции. Ксенија Собчак или руската Парис Хилтон се залага за демократска Русија со констатација дека сака еволуција, а не револуција. Григорий Јавлински, противник на криминалната приватизација која возможи појава на тајкуните и олигарсите. Борис Титов, либерал, наклонет кон цврсти врски со Кина. Сергеј Бабурин, противник на исчезнувањето на Советскиот сојуз и тврди дека Русија загризала во криминалот и корупцијата и дека на неолибералната мафија мора да и се застане на патот. Максимин Сурјакин, или другарот Максим, како што го нарекуваат русите, себе си се нарекува ленинист и сталинист и целта му е, ако победи, да го уништи капитализмот и повторно да го обедини Советскиот сојуз. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за денес. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.